почитувани ученици, родители, вработени, пријатели на нашето училиште. Денес го прославуваме патрониот празник на Општинското основно училиште Даме Груевградско и сакаме со вас да ја споделиме радоста на празнувањето. Иако и оваа година овој настан се одбележува виртуелно, нашиот патронен празник нема да помине без настани. Напротив, ќе биде запаметен по креативноста и трудолюбивоста на нашите ученици и наставници. Пандемијата не направи борци против заедничкиот непријател што завладеа во светот. Во првите редови на оваа долготрајна борба се разбира сме и ние вработените и учениците во Општинското основно училиште Даме Груев од Општина Градско. Наоружани со трпение, разбирање, маски и средства за дезинфекција, заедно се бориме. Прв приоритет во оваа борба е да го сочуваме здравјето на учениците, па потоа зачувување на континуитетот во учењето, како и зачувување на работните навики и дисциплината. Впрочем, ние сме оптимисти и иако се наоѓаме во необична состојба, максимално се трудиме да го смениме ликот на училишните згради, да ги подобриме условите на одржување на наставата во сите училишни објекти. Се фокусираме на подобрување на енергетската ефикасност. На објектите во Кочилар и Ногаевци ги обновивме фасадите со поставување изолација за подобра енергетска ефикасност на истите. На дворешниот изглед на училишните згради и училишните дворови никогаш не го изостануваме. Редовно, хортикултурно ги обновуваме сите училишни објекти, со што изминатава година акцентот го ставивме на изградбата на парковите во подрачните училишта во Кочилар и во Доврати. Како дел од подобрување на условите за реализација на наставата, покрај редовното дополнување на нагледните средства и библиотечниот фонд, припремивме кабинет по биологија и хемија, опремен од Министерството за образование и наука, кој најбрзо ќе биде ставен во функција. Во моментов, согласно новата наставна програма, набавивме преносни компјутери за сите четврто оделенци. Со набавката на 6 смарт табли имаме подобра мотивираност на учениците, поголема ангажираност од нивна страна за наставата, користење на различни извори на знаење, побрз развој на дигиталните способности на учениците и секако крајната цел е подобрување на резултатите од учењето и афирмацијата на училиштето. Распишуваме тековно-литературни и ликовни конкурси за многобројни поводи, отворени за нашите, но и за учениците од соседните општини. Нашите ученици се активно вклучени во многобројни работилници, хуманитарни акции, отворени денови, проекти и надпревари и секогаш постигнуваат високи резултати. Има уште многу предизвици пред нас. Уште многу активности ни предстојат за да ги подобриме условите за работа во нашите објекти и да им овозможиме на нашите ученици современо и модерно образование. И затоа сме тука ние, Обштината, Училишниот одбор, Советот на родители. На сите, искрено ви благодарам за поддршката што ни ја давате, за разбирањето, за утврдените приоритети и покажаната инвентивност кога станува збор за учениците. Почитувани, до нашата следна средба, ви го честитам патрониот празник и ви благодарам што ме следевте. За крај, би сакала да искористам оваа прилика да ви ги честитам предстојните новогодишни и божишни празници и би сакала да ви посакам пред се добро здравје, среќа, љубов и береќет во новата година. Дорове, кога ќе престане да не измачуваат со домашниве? На распуст! На распуст. Ама кога ќе заврши распустот, повторно од почеток домашна па домашна. Дечки, домашните се за нас, за наше добро. Што друго ни работа? Да учиме и да пишуваме домашно. И да си играме, иако немаме многу време за тоа. Едве чекам да порасна. А тогаш, с Богом училиште. С Богом домашно. Директорот пристигнува. Добро утро, Миле. Добро утро, директоре. Дојди во мојата канцеларија и таму вам донеси ми едно кафе. Веднаш, директоре. Повелете, директоре. Кратко еспресо како што го сакате со 7 зрнца кафен шеќер. Благодарам. Стави го тука
и почни да запишуваш. Поред е възпряно, сме кажете. Пиши. На 10 годишнината от основанието на нашата банка подготвяме голема коктейл забава. Забава? Забава? Леле, директор, от кога нищо не сме прославили? Ги сакам най-добрите гости. Седа ви VIP. Ова забава мора да се памети и ще дълго да се зборува за нея. Секако, директор. Ке им спратаме покани на сите познати пеачи, глумци и финилни. Сите ке сакаат да бъдат. Правиш, що ке правиш. Важно сакам сите да зборуваат за стара банка. Има да биде неуспешната банка во Македонија. А, по-широко, директоре. Неуспешната банка во светот. Олд Бенк. Така е, нате. Сега нека влезат следните, што се за состанок. И после морам да дадам да се видам со гувернерот на Народна банка. Ајде, те молам побрзо. Ајде. Како можеш да те изгубиш работата? Како? И сега, што ќе правиме? Ти не работиш, јас не работам. Што ќе живееме? Ах, бре, жено! Во животот не си работела, а живееш како кинеска кралица. Целата накитана во златни циркони. Ке ме заслепеш ако гледам во тебе повеќе од 10 секунди. И Рокфелер да бев, ке банкротирав. Како па да не? Ке банкротираш од мене кога ти лае устата и јас сум ти криво што те ја сменили менеджерската позиција. Со тебе само проблеми си имам. Пуста јас. Ајде, деца, по мене! Линија! Но што ти личи ова на линија? Ова ли е линија? Кај отидавте само што ме наместив? О мај гад, what kind of place is this? Деца, тишина! Зборувајте македонски, че си го забаравете мајчиниот јазик. Разбираш? Океј, наставнику, во ред, наставнику, добро е, ве разбираме. Океј, наставнику. Ех, деца, деца, колку убави и незаборавни моменти имам тука со моите другари. Ама вие не можете да се замислете од тоа виртуелото што го носите во рацете! Јас се стран не ти пари на тако место. Видете колку е старо и запустено. Место во има посебно убавина и енергија. Целото своје слободно време го поминувавме тука. Со игри, со друштво, со музика, со забава. Ама тоа веќе не постои. Ера, ора му изградиле банка. Татко ми е директор на банката. Деца! Воопшто не е важно чиј родител што работи. Важно е вие да научите нешто и да успеете во животот. Туку кому јас зборувам? Аре сега по мене да ве научам како се игра фудбал. Што? Видете како сте се згрбавиле во тоа кичмите. Топка немате фатено во раците. Ајде сега за казна. 20 сушеви за девојчијата, 20 склекови за машките. Одма почнуваме. И 1, 2, 3, 4, 5, 2, 2, 3, 3, 3, 8, 5. Пораст от 75% на продажбата. Немаше ништо да успе без тебе и твојот програмерски. Не, што ќе правевме без твоите креации? Се продаваат како ал. Некои од моделите се веќе распродадени на нашата интернет страница. Ние сме одличен тим. Никој не веруваше во мојата идеја, освен ти. Треба да наздравим. И да прославиме. А, да, и да не заборувам и ова да ти го кажам. Вчера имав состанок со директорот на Стара банка во врска со кредитот што ќе го употребиме за развој на бизнисот на светско ниво. Не ти кажав кој е директорот. Тоа во моментот не е важно. Важно е дека успеавме. И ова е важно. Филип Петковски е директорот. Кој Филип? Филип од Старо Мало. Наш Филип. Да, нашиот другар од детството. Го немам видена на 100 години, од кога замина на студии во Америка. Магистрирал и докторирал на Харвард. Живеел неколку години во Лос-Анджелес кај чичко му мајка. На крај решил да се врати во Македонија.
Браво! Како не сме се среднале по толку многу години? Јас мислам дека се уште во Америка. И јас се изненадев кога го видов. Не покани на забавата што ја организира неговата банка. Мора да одиме. Задолжително. Едве чекам да го видам по толку многу години. Имам идеја како да ќе го спасеме животот. Јас веќе изгубив најшва се, само не знам како ќе си ги правам ноктите и косата само. Ајде, ајде, не драми. Случајно се сретам со еден пријател од детството. Станал директор на банка и не покани на забавата што ќе организира. Ке има многу видливи гости, познати пијачи и политичари и менаджери од најуспешни различни компании. Познати личности? Не смееме тоа да го пропуштиме. Не можам да се го замислам нашот живот на висока нога. Правиш што ќе правиш да се вратиш работата назад. Филип ми рече дека ќе ми помогне. Кој Филип? Па директорот на стара банка! Тој што организира забавата! Не смееме тоа да го пропуштиме. Ето ва чекам да се го обличам след кајат фуста, за да сликам со некој за на Инстаграм. Комшиките ќе пукнат од мака. Добро вечер. I'm sorry, we have to go. Yeah, bye. Добро вечер, мило ми е што дојдов. Добро вечер, благодарам за се што направите за нашата музичка сцена. Ако ви треба поможете да слинат албум, побарајте не. Си извинувам, морам да одам да се поздравам со стар пријател. Гледаме. Дојдовте! Се ништо на светот не би го пропуштил овој момент. И ви чекам да запознам тоа со сопруга. Здраво. Здраво, јас сум Ана. Мило ми е што дадам. Сури ние сме пријатели повеќе од 25 години. Живеевме в исто мало. Цело друштво свеевме потвора и подршка. Се надам да така ги тешкаме. Да, секако. Се за моите стари пријатели. Како оди? Си е добро? Се извинувам, италијанскиот амбасадор го очекува. А морам да дам да се поздравам с италијанскиот амбасадор. Се гледаме. Чао, Бендо. Куме ма Матео? Ма туте посте, туте е Белисиме. Не ми се верува кога гледам. О, женски. Здраво, Наташа. Каде се криеше сите овие години? Не, ни знаехме дека си се вратила од Америка. Тоа е долга, усредна приказна. Нема поголо место од Македонија. Туку како оди? Се е добро? Па напорно насрекни сме. И многу успешни. Честитам. Не знам дека вашата онлайн продавница е една од петте најдобри во Европа. Се гордам со вас, девојки. Тато, тато, да се запознам со наставникот по физичко. Наставнику? Кажи. Джовани? Филип! Кики, Саша, Наташа! Не ми се верува. Јован, не си се сменил сиве овие години. А физички сум активен, наставник по физичко сум. Музиката ја батали? Не, се уште свирам, но за душа. Просто не ми се верува дека по сите овие години сега се сретнуваме тука. Сите со своите обврски. Како поминуваат годините, все помалку време имаме за себе и пријатели. Не требаше да изгубиме контакт еден со друг. Цело детство го поминавме заедно. Наташа, ти како си? Те нема видено од средно. Па, одлично. Така изгледаш. Како времето да застанало за тебе. Работам како секретарка на директорот Филип. Е, директоре бе, знаев дека ќе успееш во животот. Сите мислевте дека пропуштам забавата на директорот на стара банка. Јас и Тео се трижевме додека живее во Америка. И пред да стане непознатата хип-хоп звезда. Супер упорена. Просто не ми се верува. Ова е несреќниот ден во мојот живот. Буцо,
Мора да ми дадеш еден автограф. Никој не ми верува дека сме другари од детството. Абе, никој не веруваше во Буцо. Ама Буцо успеа во животот. Ке мора да ми дојдете на гости, само бирајте каде. Њујорк, Мајами, Лос Анджелес, има куки секаде на светот. Браво, Буцо, среќна сум за тебе. Што е ово волко овде, Тивко? Има ли овде забава или нема? Ајде сите раце горе! Брат, станува, имаш уште домашно запишување. Што? Забавата на стара банка? За каква забава и за каква банка зборуваш? А, не, ништо. Сум сорвала за иднината. За иднината? Долга приказна. Е, дечки, само сакам едно да ми ветите. Сите ние, кои ќе пораснеме, ќе останеме најдобри пријатели. Да. А и домашниве се песна. Не знаете само какви проблеми имаат возрастните. Па да се живееме во училиштето, во игрите, во забавите. Бидејќи ова време никогаш нема да се врати.
имаме тест по история. Како бе утре, нели во понеделник? Фичо, ако не си знае, утре е понеделник. Ајде, изгубив чувства за време и простор. Е па викендов летна ко песна. Вие мислите дека за еден ден се ке научите? Мразам историја кој ке памти многу факти и години. А тој што го загледал столчето. Фичо, кампањски не се учи. Ле, ние само што почнавме да зборуваме за училиште, а Тео веќе спие. И така на чорба че Теодор кесето со пари му го вратил. Доведен, пријатели, извини што доцнам. Нема гајле, таман те чекав се напив едно чоканче. А моја ти без мене почна? Е, деке ме стасаш. Мен джиди наваке, што чекаш? Идам. Ета, пебе, штом те видам, се наравно ми текнуе. Поведено тебе нема. Нозите ти ги искршиш, ама сите гости поле да ги услужиш. Сега ја што да донесам? Се ке носиш, и што има и што нема. Мораме добро да се накркаме, разбра? Арно, се ке донесам. А море одијај се ја, не сакам ми да чекаме многу. Оооо, повелете чорбаджи, едно чоканче да се напиете. Аман, цел ден пијам. Сетне малце да каснам. Веднаш, чорбаджи, веднаш. А, да не сте направили пак некој арамило? А, никога чорбаджи, оддалеку му бегаме на арамливо. Така е, чорбаджи, фајца арамли помалку за гриза. Чунки, сте ја научили лекцијата од кај кадијата? Арно. Чорбаджи. Едно чоканче да се напијате. Аман, цел ден пијам, сетне малце да каснам. Веднаш, чорбаджи, веднаш. Не сега. Добро. Арами ни едни. А по една шарамија за секога шарамија. Што си тажен? Не сум тажен. Ти се гледа по лицето. Така може би се гледам, ама не сум. Кажи што мака имаш домакине? Не ми се збори жена, нема мака. Тоа на друг да му го кажеш. На друг што не те познава, а не мене. Што животот го поминам со тебе, те знам. Не ми збори жено, ти велам нема мака, чумки секогаш на глава ми се качуваш. Имаш мака и тоа голема мака. Кажи ми домакине, може би можам да ти помогнам. Парите. Кој пари мора чоркачи? Нашите, лирите и златото. Ах, леле, жива да не сум. А рами не ги украле, а ако ги фатам, главите ке им ги скратам. Татко, а да се напиш едно каве? Керко, донеси чинија. Веднаш, татко. Море мажу, може би парите не ги зедоа, но нашата богатство е ова наша. Убава и паметна керка што ја одгледавме. Парите! Надкратке! Бегај, бре, Јоване! Не можам да кијам љубовта по тебе. Татко ми е нервозен и мајка пуста го смирува и таа ута, ифик, змија да касне, змија ќе се отруе. Зошто? Што се случило толку лошо? Натке, Керко, со кого зборуваш тоа таму? Со некој, татко, со некој, ебе го трешам чаршавот. Да не си се заљубила у некој селаните, од оние на улица арамиите? Не, татко, не, никогаш нема да те разочарам. Што си растажен вака, пријателе, ко сите бродеви да ти потонале што ги немаш? Оф, пуста си во маштија. Чорбаджиската ќерка не ја дава да биде со мене. Еа, коде моми има сегденка, со лопата да ги ринеш. Ко мојата натке нема друга, не ќе се роди. Кој ќе те запознае чорбаджијана, одма ќе ја даја керката за тебе. Оф, срце ме боле. Не туку пачи, не туку ледакај. Чумки ова остана незакопана.
Кико, Кико, имам идея. Натке, откъде ги познаваш овие рами? Не, татко, не, никогаш в живота не съм ги видял овие парталковци. Къде ми се парите? За какви пари сборуваш, чорбаджи? За никакви пари не знаем. Не знаете? Е, сега ке ви текне. Целото ке се ке го вратите. А ако сте ги потрошили, ке летате како партали. Разбравте ли? Добро, чорбаджи. Имате еден час да ги вратите парите. Ушите ке ви ги изменам токма цени. Парите да му ги вратите на домакинот мой, пред мен. О, повелете, чорбаджи. Чувај ни е најдобрата маса, ке се вратиме за кратко. Веднаш, софрата ке ве чека полна. Добар ден, доматинке. Добар ден, доматинке. Што така мака ме носи кај нас? Каква мака, Зубо, заарно сме дојдени. Викни го чорбаджи Теодор. Добар е, станувај. Мажу, мажу! Што е, може, жена? Што ми го расипуваш ратот? Добри луѓе ни дојдоа, добри вести ти носеле. О, добар ден, чорбаджи, повелете, ова е домакинска куќа. Не сме за седнување, долг пат не чека, ќе одиме во Стамбул. Ние сме големи трговци, ама не сме за тоа дојдени. Хајде кажете, што е работата? Чега си одиме по патот и оп, налетавме на двајца рами. И таман ги изварија купувите. И само што сака да не мавнат по главите, ги фативме за раците. И? И што и? Во себе ке се полно пари. И само, оди со стапот, оди со стапот. Се додека не ни кажат, чии беа парите. Чорба живова припаѓа кај тебе. Ние имаме долг пат, ќе одиме за Стамбул. Пријатно. Е, бе, пријателе. И без пари останавме и без милост. Ајде престанувај, Буцо. Керконатке? Ај не зборувај глупости. Буцо, ти нешто да не си сонувал? Сонував сите вас. Со капи, со баркови, со облеки, како од минатото. Тео, ти си бил на час по историјама на сон.